512 ученици во основното училиште Невена Георгиева Дуња конечно се образуваат во комплетно изградено ново училиште. Со ова се реализира уште едно ветување од владата на барање на граѓаните од населбата Киселабода за смена на бараките изградени по земји од тресота во кои речиси 50 години беше сместено училиштето. Градежните работи и ставањето во функција на објектот се финализираа за една година. Навистина сум многу среќен за оваа капитална инвестиција. Министерството инвестираше повеќе од 75 милиони денари за изградба на училишниот објект и уште дополнителни 5 милиони во опремување на истиот, така да станува збор за една капитална инвестиција од над 80 милиони денари. И во оваа прилика би посакал и на актуелните ученици и на новите генерации само радост, убави спомени и нормално совладување на материјата и добивање на што поквалитетни оценки, затоа што од овде се создава базата со која што тие понатака во животот ќе успеваат да ги совладуваат сите предизвици кои што ќе им седат на сите нивоа на образование и генерално во животот. Ова не е единственото новоизградено училиште на територијата што е покрива општина Киселавода. Предходно основното Рајко Жинзифов блесна во сосема ново руво благодарение на соработката меѓу македонската и кинеската влада, вели градоначалничката Билјана Беличанец Алексич, која информира за останатите санационни активности во другите училишта во општината. Киселавода и како општина во изминатиот период интензивно инвестираше во обновување и реконструкција на останатите училишни објекти како би ги подобрили условите за редовната настава. Во оваа прилика би сакала да напоменам дека целосно го реконструиравме подрачното училиште во Припор, Круме Кепески, целосно го реконструиравме централното училиште Круме Кепески, целосно го реконструиравме подрачното училиште во Црниче. Во моментов веќе подпишавме договор со UNDP и отпочнала реконструкција на училишната сала овде во Невена Георгиева Дуња. При посетата на основното Невена Георгиева Дуња беше утврдено и како се одвива еден час по предмет од хемија во 9 одделение, кој согласно реформите се одвива според наставната програма и учебници на Кембридж. Наставна програма која вклучително со оваа учебна година се имплементира комплетно во основното образование.